Шанту Мотор не е единствен кинески производител со големи амбиции, но е еден од поретките кој планира да ги произведува своите модели на американско тло. Заради тоа, веќе е отворена канцеларија таму, а и првото нивно спортско купе со ознака K50 е развиено во соработка со компанијата Mullen Technologies од Калифорнија. Платформата му е модуларна и поддржува повеќе различни конфигурации на батерии и електромотори. Направена е од алуминиум и тежи 233 килограми. Каросеријата се состои од 29 компоненти од јагленородни влакна со вкупна тежина од само 47 килограми. Шанту K50 е задвижуван од два електромотора, по еден на секоја оска. Нивната вкупна моќност од 430 коњски сили се доволни за забрзување до 100 за 4,6 секунди и електронски ограничени 200 километри на час. Верзијата што ќе се продава во Америка ќе има автономија од преку 500 километри и соларни келии на покривот што ќе ги напојуваат внатрешните системи на возилото. Цената во Кина му изнесува околу 110.000 долари, а колку ќе чини во Соединетите Американски Држави не е објавено. Продажбата треба да му започне идната година.